Почитувани љубители на творештвото на Томислав Зографски, добро вечер. Вечерва, во рамките на циклусот концерти на словени страници од творештвото, ќе го представиме творештвото на композиторот Томислав Зографски. Поводот за овој концерт е 5 годишнината од смртта на овој наш истакнат композитор. Студентите на вокално-инструменталниот тодел при Факултетот за музичка уметност ќе исполнат неколку композиции од опусот на Томислав Зографски. Тој со својата посветеност на музичката уметност остави траен белег во историјата на македонската музичка култура. Преку овие концерти, студентите се запознаваат со творештвото на великаните на македонската музика и се стимулираат да изведуваат нивни дела. Во 50-тите години на минатиот век, македонската музика бележи брз развој, кој пред се се должи на професионалното образование, кое македонските композитори го стекнуваат во големите центри Белград, Загреб, Лјубљана. Оттаму тие ги носат актуелните новини, оформувајќи собствени уметнички физиономии. Со тоа, македонската музика прави директен влез во европските современи текови. Томислав Зографски е уникатен пример на композитор кој ги развива уметничките вештини во друга средина. Неговото действување е типичен пример за акултурацијски процес, карактеристичен за македонската музика. Врз развојот на неговата творечка личност, значен аспект има неговото потекло. Имено, историските факти за семеното стебло на Зографски сведочат за долга традиција во областа на фрескосликарството и архитектурата. Роден во 1934 година во Велес, првите контакти со музиката ги имал на 10 годишна возраст. Музичкото образование го стекнува во Белград во периодот од 1952 до 61 година, каде изучувајќи го композиторскиот занает во сите класични техники и традиционални форми, ќе оформи својата неокласична ориентација. Процесот на осовременување на музичкиот јазик, прифаќањето елементи на додекафонијата, музичкиот експресионизам, неокласичните форми, со асоциација од фолклорот, сето тоа влијае врз профилирањето на уметничката личност на Зографски. Тука треба да се нагласи ставот кон актуелностите и порелаксираниот однос во академскиот пристап на неговиот професор, композиторот Миленко Живковиќ, кому е возможил слобода во истражувањето и освојувањето на композиторскиот занает. Од 1967 година, па до крајот на својот животен век, Зографски е професор на Факултетот за музичка уметност во Скопје по предметите композиција и музички форми. Покрај тоа, во периодот од 1977 до 1979 година, ја вршил функцијата декан на оваа институција. Од класата на Томислав Зографски произлегуваат повеќе композитори: Димитрија Бужаровски, Живоин Глишиќ, Јана Андреевска, Мирослав Спасов, Панде Шахов, Евдокија Данајловска. Зографски создал обемен и жанровски разновиден опус, кој според класификацијата во магистерскиот труд на музикологот Жанина Ралева, број 141 дело. Иако кај Зографски доминантната стилска насоченост представува неокласицизмот, сепак неговото творештво содржи три фази. Неокласичната, во 50-тите години, период во кој неговите дела со известни отклонувања се реализирани во неокласичните постапки на Стравински и Прокофјев. Потоа, алеаторичкиот период, во 60-тите години, кога музичкиот јазик на Зографски е под влијание на Пендерецки и Лутославски. Третиот период представува синтеза на искуствата од претходните два периода. Во овој период, Зографски ќе се набрати на македонската музичка традиција со користење на цитати од фолклорот и од византиско-словенската духовна традиција. Оваа синтеза на традицијата е видлива во несомнено централното дело од опусот на Зографски, ораториумот «Похвала Кирилу и Методију». Делото обработува тематика од словенското средновековие. Меѓу останатите значајни вокално-инструментални дела се издвојуваат Есенски скици на стихови на Блаже Конески, Горчливо езеро, како и седум навраќања на кој мотив од Трепетлика на песна на Гане Тодоровски. Бројни се и хурските композиции на Зографски компонирани на стихови од македонската уметничка поезија. На ова подрече припадјаат Хумореска, Шум, Магли, Езеро, Црно-црни, Трепет, Вардар и многу други. Посебно место зазема триставната кантата Караорман на текст на Анте Поповски. Во оваа капела композиција, која обработува теми од минатото, се среднуваат мелодиски модели во функција на кантус фирмус за полифони постапки, слични на обработките на корали кај Бах. Фолклорните модели во некои дела на Зографски се дадени како целосно преземени мелодии, а во некои како кратки асоциации. Хорски композиции кои обработуваат народни песни се «Марика на стол седеше», «Ајде ке те прашам пред донке», «Давај ме мила мамо», «Сите си појдоа», «Темен се облак зададе», «Ај што ми е мило». За почеток ќе слушнеме композицијата за мешан хор «Марика на стол седеше»,
која ќе ја исполни хорот на Факултетот за музичка уметност под диригентско водство на Ивица Зорич. Оркестрски композиции на Зографски се свртени кон неокласичниот израз, но истовремено вклучуваат обиди за модификација на вообичаените неокласични постапки. Од двете неокласично концепирани симфониети, првата, симфониетата Инес, создадена во 1958 година, има класична форма од три става со прозрачна оркестрација која буди асоциации на творештвото на Хајден и Моцарт. Структурата на концертантната симфонија ја сочинуваат повеќе фолклорни мотиви. Народната мелодија «Марика на стол седеше», на која контрапунски се надоврзува «Прстен ти падна нешо». Вметнување на моделни хармонии Зографски остварува во делото со духовна атмосфера «Фантазија корале». Композицијата со своите интонации подсетува на корален став. Иако е пишувано под влијание на Стравински, во «Фантазија корале» е присутна тенденцијата на Зографски да се оддалечи од тие стилски рамки. Композицијата «Патување» за двоен гудачки оркестар е реализирана во амбиентот на алеаториката и целосно испишана со традиционална нотација. Композиторот ја развива формата од карактеристичен мотив, низ кој провејуваат реминисценции од мотиви на други композиции, како делото «Кантус Коронатус». Мотивот е граден врз сегмент од Истарската скала. Други значени оркестарски композиции се поемата за симфониски оркестар, наречена «Древниот зид», арки перкусиони за гудачки оркестар и удиралки, недовршена рапсодија, скерцо на теми од Тихомир Карапанчев.
И во делата за пијано, музичкиот идиом доживува своја трансформација од неокласичните карактеристики до модерните стилски ориентации како алеаториката. Првата композиција за пијано на Зографски, 10 минијатури, создадена 1954 година, припаѓа на неокласичниот стил. Во 1955 година, Зографски пишува уште еден циклус од 10 минијатури за пијано. Меѓу останатите негови дела за пијано би ги издвоиле варијации за пијано, детска музика и суита. Во продолжение на вечерта, предлагам да ја слушнеме токму суитата за пијано во изведба на Емилија Кабранова, студент на четврта година во класата на професор Стела Слеанска. Thank you.
Неокласицизмот по својата природа внесува елемент на избран модел или стил од минатото. Неокласицизмот кај Томислав Зографски може да се разгледува на две нивоа. Првото ниво е односот кон избраниот мелодиски модел, кој го дефинира неговиот однос кон минатото. Второто ниво е односот кон стилот на минатото, изразен преку формата. Обединети овие две нивоа создаваат димензија на трето ниво, однос кон минатото, кој се класифицира како манифестација на ново. Зографски останува доследен во користењето на традиционалните форми – песна, варијации, рондо и сонатна форма. Ова представува значаен аргумент за неокласичната стилска ориентација. Формалните структури во творештвото на Зографски представуваат парадигми на врските со традиционалното. Во таа смисла, забележлива е рационална контрола на музичката материја. Без разлика на проширувањата во начинот на обработка на материјалот, користење на одредени планови и техники во делата, одметнување цитати, полифон пристап или алеаторика, задржани се основните особености на формата. Од останатите композиции за соло инструменти на Зографски значени се Инвенција Сирингс за соло флейта, Песна за соло виола, а и с наслов има и композицијата за соло виолина. Следуваат пет пиеси за соло кларинет, како и трите концертантни пиеси за соло фагот, едно од последните дела на Зографски, кое премиерно прозвучи на деновите на македонската музика 2000-та година во изведба на Орци Ицковски. Оваа вечер повторно ќе ја слушнеме изведбата на ова дело од страна на истиот изведувач.
Сографски создал богат опус на камерни дела. Од камерните дела напишани во неокласичниот период, покрај двете суити за виолина и пијано, значено место зазема сонатата за фагот и пијано. Солистичката делница во сите позиции на инструментот е остварена студиозно. Од овој период потекнува и класичната суита за камерен оркестар во стил на Прокофиев, а од подоцнежните камерни трудови што навлегуваат во поактуелните сфери на звукот, припаѓаа делата Кантикас за флейта и гудечки квартет, и гудачкиот квартет, каде организацијата на музичките параметри укажува на европската делумна алеаторика, во која одредени параметри се фиксирани, а на останатите им ја дадена слобода. Дувачкиот квинтет оддава единствена музичка слика на творичките барања на Зографски, примена на цитати и третман на музичката материја од барокни до фолклорни образци. Во творештвото на Зографски постојат дела во кои моделите не се само со еднозначна симболично-семиотичка смисла. Такво дело од подрачјето на клавирската музика е сонатата за две пијана, каде Зографски употребува фолклорни мелодии во специфична структура во која тие се надоврзуваат една на друга. Во композицијата моделите се јавуваат во форма на мозаик, односно во рамките на една целина се јавува цитат од Шопен, па Дебюси, на кој се надоврзува фолклорен модел, кој пак продолжува во модел од класицизмот. Ваквата реминисценција на звучни сигнали кој проширува временскиот и стилски распон на користените идеи и создава музички колаж од стилови, со што делото добива повеќеслојна структура. Сонатата за две пијана премиерно прозвучи во 1991 година од страна на самиот Зографски и Јовица Каровски. Оваа вечер пијанистките Емилија Потевска и Татјана Ѓорлева ќе ги изведат првиот и вториот став од оваа соната. Thank you.
Значено камерно дело е рапсодијата за виолина и пијано, создадена 1983 година, која својата премиерна изведба ја доживеа во 1987 година од страна на виолинистот Зоран Димитровски, со кого Зографски има остварено значаен број соработки. За разлика од лириката на користените мелодии, која со широк неоромантичарски замав Зографски ја поддржува во оркестарските композиции кои користат фолклор, лириката во рапсодијата за пијано и виолина и трите лирски напеви ќе биде воздржана. Како музичка илустрација на овој сегмент од творештвото на Зографски, ќе ни послужи токму рапсодијата за виолина и пијано, која оваа вечер ќе ја слушнеме во изведба на Горан Муратовски виолина и Јана Павловска пијано.
Земањето на мелодија од фолклорно потекло и низини полифони трансформации е присутно и во вокалните циклуси на Зографски. Циклусот записи за длабок глас и пијано потекнува од творечкиот период на авторот во кој тој посега по автохтоните вредности на македонскиот музички фолклор, како и на црковна музичката традиција од овие простори. Во ова дело авторот искористува текстови запишани на маргините од средновековните ракописи. Меѓу вокалните творби се издвојува и циклусот Есеј за дождот, за висок глас и пијано, дело кое пленува со својата формално-содржинска заокруженост, со тонската продуховеност во карактеризацијата на текстот. Ова дело доживува бројни изведби на концертните подиуми од страна на сопранот Марија Муратовска-Наумовска. Значајна е и соработката на Зографски со истакнатите македонски соло пејачи Георги Божиков, Милка Евтимова, Милан Фирфов и други. Вокалниот циклус Три лирски напеви е создаден во 1985 година. Секој дел од триделната формална структура е представен со одредена фолклорна мелодија која има лирски карактер. Авторот го дава акцентот на народниот текст кој го условува и развојот на музичката материја. По продолжение на програмата ќе настапи сопранот Кристина Палија во придружба на пианистката Елена Танасовска која ќе ги исполни трите лирски напеви. Thank you.
Мирослав Зографски е значаен и како автор на филмска музика, а за музиката во филмот «Проколнати сме Ирина» во режија на Коле Ангеловски е добитник на наградата «Златна арена». За својот творечки придонес во совкупната македонска музичка култура повеќе пати е наградуван. За ораториумот «Похвала Кирилу и Методију» е добитник на наградата 11. октомври, а за композицијата «Пасакалја за еден херој» наградата 13. ноември. Неокласична пракса на Зографски е да се создадат дела во кои се избришени границите меѓу стилизација, интерпретација и преработка. Станува збор за соло песната «Марика мома убава», омаш на Петар Илич Чајковски, дело кое постои и во верзија за гудечки оркестар. Оваа вечер ќе ја заокружиме токму со соло песната «Марика мома убава». Ќе настапат сопрано Телена Настеска во пијано придружба на Елена Атанасовска.